Оставете ги автомобилите, возете велосипеди. Ваква порака испратија денеска од невладината Еко акција по повод Денот без автомобили. Од оваа година преку овој настан и Тетово се вклучува во Европската недела на мобилност. Заедно со Средното општинско училиште Ѓоце Стојчевски, нивните ученици се вклучени активно во организирање на настанот и со многу поддржувачи на здравата животна средина. Како што може да видите, тука има поставено најразлични реквизити, се со цел оние кои што се дојдени со велосипеди, со ролерки, да ги покажат нивните вештини пред граѓаните, за да ја подигнеме граѓанската свест во поглед на чистата животна средина, употребата на велосипедот наспроти автомобилот за извршување на секојдневните обврски. Улиците во центарот на градот за момент останаа без автомобили за да помине групата млади велосипедисти, кои символично го одбележаа денот. Веднаш потоа, секојдневната гужва продолжи. На мали релации да се движиме пеш или со велосипед, советува градоначалникот Теута Арифи, која денес ја пушти во употреба реконструираната велосипедска патека, која понекогаш не може да се користи поради паркираните автомобили. Политиките на општина Тетово се да овозможиме што повеќе простор за движење на пешаците. Како што веќе имате видено, значи, нашата тенденција било колку е можно повеќе да имаме ослободување на тротоарите, за да пешаците можат да се движат слободно. Исто така, каде дозволуваат можностите да правиме, значи, патеки за велосипеди, како што е ова овде. Значи, и на патот на Бањиче, таму веќе исто така новиот пат го правиме со патека за велосипеди. Тенденцијата е апсолутно да на мали дистанци луѓето да користат што помалку автомобили. Доколку не слушнавте, денеска не можевте ниту да забележите дека се одбележа Меѓународниот ден без автомобили. Иако за велосипед не треба да барате паркинг, ќе заштедите пари, но што е најважно, ќе ја заштитите животната средина од издувните гасови.